од промоцијата на книгата «Животот во кутија», која вечер ва се одржа на Универзитетот ФОН. Од таму во Ноќно студио дојде Томислав Кежаровски. Ти благодарам. Благодарам за поканата. Иру, гледаме заедно едно кратко резиме на еден долг период, полн со многу тешки моменти. Како го доживува сето ова од оваа перспектива? Во секој пат кога ќе видам снимките, кажа, за оној голем протест на новинарите, на тие поддржувачи, се растревожувам. Ме растревожуваат многу работи, искрено. Знаете, јас сум тамо, водам една битка, да речам, со сите тие неправди, да не речам гнасотилаци што се во притворот. Ти стана ли јасно зошто се прекрши се ова на тебе така? Па има неколку работи за кои што јас ги истакнувам во книгата, за кои што сметам дека може би сум им брцнал со прст во око. Например? Па, например, ако се сеќавате, не знам дали јас почнав со веднаш с подоѓањето во 2006 година, тие направија серија злоупотреби во Министерството за одбрана. Тие текстови и ден денеска стојат во архивите на Вестникот Бизнес. Во 2007 година, да, 2007 година, јас напишав серија текстови за злоупотреба со воените летала. Злоупотреба за неправилности при тие резервни делови. Па така некако се успеа да ја заташкаат работата. Меѓутоа, многу бев во право, затоа што последната реченица во тој серијал текстови ми беше дека прашање на време кога може да се случи несреќа. Ето, за жал, се случи таа несреќа во следната година, во јануари, 7 месеци подоцна. Значи, јас уште тогаш имаше индици, имаше документи кои сведочаа дека сум на листата на наследени, преслушувани и сите работи. Не обрнав внимание. Тоа ми беше некако... Сметав дека секој си има своја работа, јас имам моја работа, тие нека си имат нивна работа, ако мисла дека нешто ќе откријат. Не, немав можност да ја прочитам книгата. Во книгата имаше ли потреба, откако ја напише, се објавена, промовирана? Да. Ти олесна ли нешто? Ти се разјаснија ли... Не може никој да се олесни, знаете. Дали го систематизираше се она што ти помине и како информација, и како емоција ни с тебе во изминативе неколку години? Никој пат. Сето ова ќе остане забележано, ќе се покажува после година, две. Секој пат тоа ќе побуди кај мене тежина, мака. Знаете како, секој пат кога ќе гледам снимката од протестот на новинарите пред музеот на ВМРО, тоа секој пат плачам. Безусловно. Книгата кога ја пишував во затвор, додека бе во затвор, ја пишував на што ќе стигнам. Затоа што во неколку наврати тие се обидува да запленат условно тетрадка. Каже што јас фаќам. Што не смееш да пишуваш? Па ги интересираше многу тоа што јас пишувам. Да, јас верувам дека и тие буричка во времето кога ние бевме отсутни, меѓутоа добро, тоа е. За време на кога си во притвор, ти стигна едно писмо прошверцувано и тоа писмо предизвика. Јас го пратив. Пред тоа писмо, сега ќе ја повикам режијата, тоа писмо предизвика емоции многу на вечерашната промоција, па би ја замолил режијата да го видиме тоа. Тато, ти си мојот херој. Ти си нашиот херој, да знаеш. Не дозволувај да го направа тоа што го наумила. Не дозволувај да го направат тоа што го наумиле. Пак ќе бидеме заедно сите. Сега уште посилни од кога и дае. А тие, биди сигурен дека ќе се срамат за тоа што ни го направија. Тато, дај му време на времето. Ке видиш, се ќе биде добро. Те сакам,
Стефи. P.S. ќе се видиме наскоро. Ова писмо е прошверцувано буквално на кој начин кажа? Ако ми верувате и ден денеска не можам да добијам одговор на тоа. Веројатно тетката на тато па не кажува. Никој пат не знам. Верувајте ми до ден денеска јас не знам како тоа писмо стаса до мене. Јас како го доби? Многу интересна работа утрината, тоа го пишувам, значи буквално го раскажав во детали утрината имавме она што е условно утринска проверка. А вечерта до доцна во ноќ до раните утрински часови игравме домино во келијата. Во келијата и не бевме спиени, ја некако бев маморен, дури така проверката ја поминав да речам на едно око. Меѓутоа ме зачуди еден од чувалите кој што тоа утро беше тамо и никој пат не се однесуваше така, знам дека човекот не се однесува така. Со малку постар глас, кажавски, викам повелете, ова е за тебе. И вестникот го фрли на кај мене, а вестникот беше прв пат до тогаш, стигнат условно во оригиналното пакување. Нова Македонија добивав, Нова Македонија, ако и ден денеска земете, ќе видите, они имаат пластична алка преку вестникот. Тоа беше некој сигнал, меѓутоа, ајде. Ми беше многу чудно да речам. Зошто? Затоа што вестникот од почеток, барем до тогаш, доколку постоеше текст за мене, например, јас тоа го примете во Нова Македонија, не добивав други вестници, другите вестници ги взимав преку колегите, да речем цимерите кои што добиваа разни. Интересно е што кога ќе добив јас, кога ќе имаше текст за мене, вестникот го добивав на крајот од денот, можев да го добивам следниот ден, после два дена, со изговор дека ето, залутал негде. Да не се замараш да читаш. Па не знам што им беше на вистина целта, но морам да бидам искрен, не сите го правеа тоа. Значи, малку ќе биде непринципилно од моја страна, ако сите, да речем, затворски чувари ги сврстам во една. Кој е поентата да оневозможат контакт со ќерка? Видете, во овој мој, например, како сега што бев јас, тоа е уствари на вистинското кршење на човекот. Во мојот случај ќерката има е малолетно лице. Имаше само 14 на години, немаше 14 полни. И сега имате ситуација. Не може да дојде на посета, пошто е малолетна, нема лична карта. Кога почнавме во судницата, не ја пуштат во судница затоа што е малолетна. Во суд не ја пуштат. Ова е таа најгрозната фотографија. Каде што не можеш да... Каде што ја отурнува, за да не може да се поздрави. А веќе следниот, да речем, обвинет, што бевме заедно, нели во групата, јас не го пливам, следните што излегуваат веќе имаат контакт со семејството. Јас не знам дека ова, дали е ова намерно или не, тоа не сакам да го дискутирам, меѓутоа ова е нешто за мене најтешкиот момент. Каде што ниту можам да се поздравам. А кој беше целата да те скршат, требаше да им кажеш нешто? Вака, јас го пишувам тоа во книгата, значи сакале тоа да го негираат или не, раскажувам за тоа дека имаш отворена понуда. Тоа беше четврток, каде што јас требаше да, нели, петок и сабота да не спијам тие вечери, за јас да напишам. Многу, многу интересно беше поставена целата таа работа, каде што требаше да напишам се што знам во еден известен период, за еден месец наназад. Не мора да се навреќаш, вика, на многу време. Тоа ти побара кој? Лица до правата за... од управата, од затворот. Пишува во книгата. Јас да напишам све што знам. Јас им реков дека тоа не дојде во обзир, нели? За да ми понудат такво нешто, мора да го видат моето семејно стебло и од страната на татко ми, и од страната на мајка ми, и после тоа може да судат. Дали јас сум? Нели, лице на кое што ќе го скршат и ќе почне да кажува или ќе истрам, без оглед на тоа. Јас кога си заминав од затвор, па и оваа слика, мислам, дека имав негде околу 59 кила. На оваа фотографија имам толку.
се сетивам, знаете зошто? Ова е отприлика, ако не се лажам, една недела или две недели после периодот кога штрајкував со глад. Знаете, ако не го направив тој условно притисок, а бев решен да одам до крај, без оглед на последиците. Значи, верувајте ми, бев решен точно и да го загубам животот. На крајот пак се соочивме со дело до правата, речем, каде што тие па ми велеа, ќе те врземе со лисици и ќе те раниме со цевка. Јас им велев, нема проблем. Значи, јас ќе загинам, ама не го правам тоа. Значи, не едам. Сведоци се цимерите, дека тие се нуваа на маса и јадеа, и јас не јадев. Живев со негде 200 грама вода. 200 милилитри држам вода. Дали се сметаш себе си за рехабилитиран после се? Не можам да речам... Дали си истиот Кеджаровски? Не, тоа не може да... Во никој случај. Знаете зашто? Книгата која ја пишував, ја пишував главно во вечерните сати, кога моите легнуваа да спијат. Ти ви обяснам и зашто. Тоа е кога пишувам точно, фактички во тој дел само ги сублимирав сите тие ливчиња, хартивчиња, да речам, тоалет хартија, секаде каде што може, да, записите. На многу места ќе се насмев, на многу места знаев да се расплачам и тоа да трае со сати до Сабајле, па ако не можам да продолжам со пишување, почувам другата вечер. Не сакав да ги вознемирувам моите, доста е. Значи, они поминаа еден тежок период и... Некако правдата си доаѓа. Како беше вистината, како шило, шило, да. Викаше, че бившиот. За среќа бившиот. Се гледа дека немало заштитен сведок, дека никој не го открил заштитениот сведок. Сега тоа ќе влезе веројатно и во пресуда. Што ќе правиш? Ќе се жалиш, ќе бараш некаква оштета, ќе тужиш некого? Знаете како е. Со многу случајни минуваше, разговараме, ме подзапитат, ќе ме подзапрат, ќе ме прашаат за намерите. Едноставно ќе чекам да видам како ќе се одвиваат работите, нели? Дали сето тоа ќе биде како што треба да биде и доколку излезе онака како што јас сметам дека треба да излезе. Доколку оштетата ја платат виновниците за ова, а тоа виновниците се знае кои се во овој случај. Значи, има, јасно е кој е обвинител во случај, јасно е кој е истражен судија, јасно е кој е еден судија, втор судија. Дури, јас не можам да се помирам со фактот, некои велат, знаете, поротниците се на страна. Не се на страна. Мојата пресуда е 5-0 донесена. И тие се соучесници. Ги знаеш ли кој се? Ги пишува во пресудата. Тие ќе останат запишани во историјата како некои кои што постапиле спротивно на тоа. И сега, велиме оштета. Од кого ќе ја добиеме оштетата? Од сите оние граѓани кои што ми дадоа поддршка. Не ли е тоа неблагодарно јас да посегнам по нивниот, да удрам, или што се вика, да завлечам рака во нивниот джеп? Да знам дека виновниците ќе платат штетата. Веднаш ќе реагирам. Навистина ми треба многу време да се соземам. Кеджаровски, јас... веруваш ли дека ќе... Само едно... нешто да повели. Факт е дека многу помина на наш грб, да речем. Јас добив заболување на тироидната жлеза, имав сериозни проблеми со забите. Меѓутоа, велев, забите се прават, еве, успеав да санирам тоа. Тироидната жлеза ми рекоа дека не се умира, барем така ми рекоа. Но цел живот пијам лекарство. Меѓутоа, образот ми е многу важно што го зачував чист. Затоа што уберен сум дека немаше дерматолог на светот што ќе ми го обели образот. Тоа ми беше главна поента во целиот случај. Морав да останам силен и заради себе, и заради семејството, и заради фамилијата, и заради новинарството. Поентата од оваа промоција беше да не се повтори ова. Веруваш ли дека по сите трауми Македонија ќе стане држава, демократија во која нема да имаме вакво случај?
А, ја, знаете, ми рекоа во, во честитките на крајот, ми рекоа, ете, да не биде последен, да ова да биде прва книга, па да следи втора, трета. Оно што од срце го посакав е не, ова да биде прва и последна книга од ваков, следните промоции, немој, сите во Македонија да бидат со детски раскази, со љубовна поезија, со ете со субави работи. Субави работи. Кажа... темата ми, овај главна поента ми е, само што ова простете ми. Главната поента е не дека Кежаровски беше во затвор, меѓутоа поентата што сакам да ја кажам со книгата, најважно се ми е во 8 квадрати живеевме четворица. Во 8 квадрати живеевме четворица, некој пат и пет, но помалку важно е. Четворица да споменам, различни по образование, по националност, по висина, по теж... по секој, во секој поглед различни. Замислете, ние безобра, функциониравме нормално. Безпре... не, нормално. Не нормално, беспрекорно. Замислете, мора да има ред, да се знае во 8 квадрати кога се станува, кога се јаде, кога се оди во тоалетот, пошто тоалетот ви е отворен. Не можете да одите кога сакате. Мислам, може да одите, но тоа е више безредие, нели? Тоа се прави безредие. Епа, така, за 2 милиона 2 милиона народ во Македонија, различни по националност, по, по сите основи. Може да ни биде убаво. Може да ни биде прекрасно. А, Кежо, благодарам за ова гостување. Благодарам за поканата. И се надевам дека се надеваме сите на подобри денови. Да, ја искрено, да, и се надевам.